Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме мексикански појадок. Тортилите се основа на мексиканската кујна. Одлично би било да ги имате постојано во кујната, за да можете многу брзо и лесно да направите јадење. Овде правиме едноставен појадок со матени јајца, колбас и салса. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба четири јајца, 100 милилитри млеко, половина главица црвен кромид, половина домат, еден лимон, една лута пиперка, 100 грама пикантен колбас, четири тортили, сол и бибер и маслиново масло. За да ја направиме салсата, го сечкаме зеленчукот. Ситно исечкајте го црвениот кромид, а потоа и половината домат. На крај исечкајте ја зелената пиперка. Овде користиме лута пиперка за да го направиме јадењето позачинето. Ако сакате тоа да биде екстра луто, ставете го и семето. Измешајте ги состојките заедно со лимонов сок, кој ќе им даде тропски вкус. Исечкајте го пикантниот колбас на кругчиња. Јајцата ставете ги во длабок сад и изматете ги заедно со млеко. Зачинете ги со сол и бибер и ставете ги во тава за пржење со стопен путер. Полека пржете ги јајцата на тивок оган и повремено мешајте ги за да добиете влакна од пржените јајца. Кога јајцата целосно ќе се испржат, тргнете ги од огнот. Запомнете, тие продолжуваат да се пржат кога ќе ги тргнете од огнот. Потпечете ги тортилите во грил тавата. Тоа ќе им даде свежа боја и ќе ги подгрее пред да ги сервираме. Време е за сервирање. Ставете ја тортилјата на чинија. Врз неа во линија ставете малку од јајцата, а потоа и од исечканиот колбас. Замотајте ја тортилјата и на крај ставете малку салса на врвот. Како алтернатива, сервирајте ја тортилјата отворена и распоредете ги различните состојки. Овде во мои рецепти подготвуваме рецепт за домашни тортили кој ќе биде готов наскоро, а дотогаш овој мексикански леб можете да го купите во повеќе продавници. Зачинете ја салсата со малку чили сос или сервирајте дури и рендано сирење или авокадо како прилог. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели.